На Истокот не му требаат работници. Од вкупно 10.000 активни огласи, овде се едвај 130, односно само 0,5 на сто од вкупниот број на слободни работни места. По општини, најголема потреба за работници има во Кочани, каде во моментов активни се 68 огласи и Штип со 29. Следуваат Виница и Делчево со по 13, додека во Берово и Пробиштип течат конкурси за по четири вработувања. Речиси сите огласи, со исклучок на неколку за доктори и сметководители, се однесуваат на кадар со средна стручна спрема. Се бараат возачи, продавачи, келнери, општи работници и најмногу од се шивачи. Освен ова, потреба има и од луѓе кои разбираат занает и поседуваат соодветни вештини. Значи, бравари, заварувачи, понатаму ковачи, шивачи, исто така се бараат со оглед на тоа што нашата структура е најголем дел на текстилната индустрија. Понатаму се бараат ѕидари. Но луѓе со ваков профил на квалификации на евиденцијата на центрите за вработување речиси и да нема. Најголем дел од невработените, некаде околу 60 на сто, се луѓе без никакво образование и квалификации, а се на возраст над 50 и повеќе години. Инаку, вкупно на ниво на регион, активни баратели на работа се регистрирани 8230. Најмалку уште толку работа немаат, ама не ја ни бараат.